Малолетници фалсификувале пари. Станува збор за три момчиња од Штип на возраст од 17 години и 16 годишно момче од Делчевското село Цвигор. Со пријавата која денеска ја поднесе Делчевската полиција, сите четворица се творат дека сториле кривично дело фалсификување пари. Осомничените, вели полицијата, во периодот од 27 февруари до 1 март оваа година, во интернат во Скопје изработиле лажни банкноти во апоени од 100, 200, 500 и 1000 денари, пошто по неколку дена во Делчево, двајца од пријавените во кабаре пуштиле во оптек лажни банкноти во апоени од 500 денари, информираа од МВР. СВР Штип денеска поднесе кривична пријава против 36 годишен Штипјанец, осомничен е за две кривични дела, напад над службено лице во вршење на работи на безбедноста и одземање на патничко моторно возило. Пријавениот на 4 мај годинава одзел патничко моторно возило Рено Канго. Истиот ден, информира полицијата, со украденото возило бил забележан од полициска патрола во центарот на Штип. Кога полицајците се обиделе да го легитимираат, тој физички ги нападнал и им нанел телесни повреди, кои ги констатирале лекарите во Штипската клиничка болница. Стои во сообщението на СВР Штип.